Градскиот фудбалски клуб Осогово со победа ја отвори новата натпреварувачка сезона во Третата фудбалска лига Исток. На стадионот Никола Мантов во неделата во првото коло од натпреварувањето Осогово славеше со резултат од 1:0 против екипата на Кежовица од Ново Село Штип. Иако на почетокот на натпреварот играчите на Осогово влегоа со доза на несигурност, сепак подоцна брзо ги консолидираа своите редови. Неколкуте шанси на двата тима не беа доволни да се постигне погодок, па на полувреме резултатот остана 0:0. Веќе на стартот на вториот дел играчот на Осогово Паунов стрелаше за промена на резултатот од 1:0 во корист на домашниот тим. До крајот на натпреварот и двата тима имаа гол шанси, но сепак резултатот остана непроменет. Натпреварот изобилуваше со груба и агресивна игра, што говори и фактот дека гостинските играчи заработија пет жолти картони. Со првата победа во новата сезона Осогово се искачи на второто место, веднаш зад Малеш од Берово, со кој имаат ист број на бодови. Веќе за следниот викенд Осогово ќе гостува во Пробиштип, каде ќе се сретне со тимот на Рудар.